Го прошетал половина свет како уличен музичар, свирејќи по улиците и булеварите во европските и светски метрополи. Но во лето Панче се решил тоа да го прави во Охрид. Свирејќи ја песната Македонско девојче, тој го привлекуваше вниманието на туристите и локалните жители во Охридската чаршија. Патувам, свирам на улица, тоа живеам од музика. Музика е уметност и не само како уметност, и е дел од човечкиот живот. Секој еден човечки живот е составен од мелодија. Човекот кога се раѓа, пред да почне да оди, танцува и игра, пред да почне да збори, пее, кука нешто. Го прашавме колку добро може да се живее како уличен музичар. Последно време лошо. Не стигнуваат пари за да си ги покриеш трошковите. Кои земји до сега си ги прочитал, музицирајќи на улица? Северна Африка, пола Европа, до Јужна Америка, јужниот дел на Русија, Украина, тие делови, Индија. И каде најмногу се цени уличната уметност? Па некаде кај што има средното музика, кај што ценат музика, без обзир дали е улични или било како чешка. Честите не се никои музички надарни луѓе, ама се љубители доста на музика. Можам да ги издвојам таму. На другата страна на градот, прошетките покрај Охридското езеро попријатни секоја вечер ги прават 15 годишниот Бајрам и 10 годишниот Илми Далиповски. Двајцата браќа велат дека музиката ја наследиле од нивниот татко. Татко ми е музичар и си вежбаме дома заедно со него. Порано беше од мојот дедо музичар и преку колено од колено музиката Се пренесува. Да, се пренесува. Сега се бавиме со музицирање улично скоро 7 години. Сега за сега покасно можеби ќе одим во иностранство. Едниот на виолина, другиот на гитара се задоволни од она што го заработуваат музицирајќи секое лето на истото место во Охрид. За наши стандарди, да. Што најмногу свирите, што најмногу каква музика? Најмногу класик. Погледот кон Самоиловите тврдини и Канео, мирот кој доаѓа од езерската шир, недополнати со тивката музика, не оставаат равнодушен секој кој доаѓа во Охрид. За Гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски.